Не можеш да ја замолчиш, ниту гласот да ѝ го одземеш. Не можеш да ја омаловажиш, ниту да ја натераш да се посомнева во себе. Не можеш да ѝ го одземеш она што е нејзино од раѓање, ниту мислата да ја истуткаш како хартија која не ти е потребна. Не можеш да ја сториш невидлива, оти ја има насекаде, оти никнува и од неплодна почва. А можеш. Можеш да се обидеш да ја потиснеш, да ја згазиш и обезвредниш, да ѝ се потсмеваш кришум и мајтап со неа да тераш. Можеш да се обидеш да ја посрамотиш, зборои тешки на грб да ѝ ставиш и со тој товар на плеки да ја оставиш. Џабе. Џабе сите обиди за да ја столчиш, оти нејзината сила е толку голема што секогаш успева да се исправи и гласна е оти ѝ се може. Правдина да истера докрај само затоа што така ѝ се сака. Своја е и своја останува, оти учена е да оди по потешкиот пат. И нема да се откаже. Никој пат нема бело знаме да крене, дури и тогаш кога рани на стапалата ќе има и со крвави траги патот ќе си го украси, за да ја потсетат колку ја чинело, за да стаса до таму каде што е. Нема да се откаже, оти аманет ѝ е оставен да се избори за себе и за тие после неа, на кои и таа аманет ќе остави за секое женско чедо родено храброст да има, себе да се зачува, никому да не се поклонува и пред никого срам да нема. Оти гордост е жена да си. И под сите рози со кои покриена ќе е, трњето ги има со силен стисок фатено, и на болката в лице ѝ се смеела колку и душата да ја болела. Не можеш да ја замолчиш, не можеш да ја омаловажиш, не можеш да ја потиснеш, оти жена е.